Izvršti rešenje, odnosno izvršti ispravi ili sudski odluki doneseni pred 2010. godina, pa doneseni, imamo tu i 2007. godina donesena, koja, 2007. koja, zamislite, izvršitelot ja čuval 9,5 godini i ja aktivira nekada 2016-2017. godina. Za to vreme čukala kamata. Znači, ne aktivira. Тука имаме една неправичност во постапката, имаме системна неправда, зато што се случува на наталожување на долгови. Самото застарување постои секаде во светот. И застарувањето е една одсечка која е многу пократка од човечкиот живот. Не може застарувањето да биде подолго од човечкиот живот. Не може човекот да живее 60 години, а застарувањето да биде 70 години.